Самата платформа, кај што е предвидена за резолуција за геноцид на албанците во временскиот период 1912 година до 1956 година, тоа офаќа период од двете балкански војни, Првата светска војна и Втората светска војна и периодот после Втората светска војна до времето на Александар Ранковиќ, кој што беше министер за внатрешни работи на времето на Народна демократска република или Федеративна Југославија. Во овој временски период, значи периодот 12-та, тоа имаме Првата балканска војна за протерување на Османската империја од балканскиот производство и во времето на Втората балканска војна, меѓусебната војна на балканските земји за приграбување на териториите на Македонија и Албанија. Во овој временски период 1913 година имаме тука дебарското востание на албанците против српската окупација. Како резултат на тоа имаме масовно убиство и ликвидација на албанците, особено и во другите делови, ама особено во Кичевско и Кичевскиот регион, каде што се број отприлика над 1000 ликвидирани албанци, каде дури имаме на неколку мина гробишта, имаме за речи го во спомено бележијето албанската мајка во дворот на поранешната општина во Зајас. А исто така во 1916 година имаме 200 убиства во село Градец, тоа во текот на Првата светска војна, и тоа ликвидирани од парамилитантните војски, српски војски, четнички војски, кои што не било редовната војска, зборно четничките, тоа било извршено убиство без судски процес. И тоа се подразуми како геноцид, тоа била целта, била преку убиства и заплашување, и преку геноцид за истерување, односно протерување на албанците од нивните родни огништа. Тоа продолжи и во времето на меѓу двете светски војни, и ако било помалку, но масовноста на ликвидацијата и односно геноцидот доаѓа при крајот на Втората светска војна. 44-та година имаме масовни гробишта во Блаце, каде што имаме спомен обележнија на ликвидираните цивили во Блаце, општина Чучер-Сандево. Исто така имаме мобилизација на голем број на албанци во територијата на поранешна Југославија и Македонија за носење во Сремскиот фронт. По пат ги имат ликвидирани еден по еден. Еден по еден, се до масакрот во Тивар, што велеме ние албанците, односно масакрот што беше во Бар, Црна Гора, 44-та, односно 45-та година. Тука не смееме да ги запоставиме нито македонците, пошто во време на 1913 година, времето на дебарското востание против српската окупација, тука се работувале албанските комитети со внатрешната македонска револуционна организација за одбрана на териториите од окупација на српската, грчката и бугарската окупација. Тука биле ликвидирани, значи и македонци, имаме геноциди во македонско население, што јас мислам дека треба да има, значи, една резолуција не само за геноцидот на албанците, туку треба да има една заедна за геноцид и на албанците и на македонците кои што живееле во Македонија против државите кои што ја окупирале Македонија. Времето на Александар Ранковиќ, значи министер за внатрешни работи на Југославија, тогашно време, кој што масовно организирано и масовно протерување на албанците преку заплашување, тоа се убиства по разни села, тајни убиства, нерасветлени убиства, со единствена цел, значи протерување на албанците во Турција.